ВМРО-ДПМНЕ досега истакна 33 кандидати за градоначалници, за кои претседателот на партијата Христијан Мицкоски верува дека се идни градоначалници. Според мое силно убедување, идни градоначалници. Со тоа бројката веќе е 33, ако не се лажем. Во моментот имаме некаде околу дополнителни 17 мерења во општините и очекувам дека бројката ќе биде заокружена најдоцна до крајот на првата половина од јули месец. Практично сите општини да ги добијат имињата на кандидатите. ВМРО-ДПМНЕ на изборите ќе поддржи и дел од кандидатите за градоначалници од коалиционите партнери. Така, дел од кандидатите кои што ќе ги поддржиме уште во првиот круг се кандидати од коалиционите партнери кои што доаѓаат како ВМРО-ДПМНЕ. Но и во рамките на внатрешната коалиција треба да видиме како ќе се покажат мерењата на јавно мислење, така што доколку и таму имаме одредени потенцијали кои што се над капацитетите на ВМРО-ДПМНЕ, ние немаме проблем како политичка партија да ги поддржиме. Во источниот регион, ВМРО-ДПМНЕ свои кандидати сѐ уште нема истакнато во Виница, Македонска Каменица, Зрновци, Чешиново, Облешево и Пехчево.